Почитувани гледачи, еве сме со најновото издание од емисијата Од своја страна. Следејќи ја пандемијата на COVID-19, пандемија која ги промени сите сфери на денешното живење, решив за мој денешен гостин да ја повикам психолог и психотерапевт Марија Конеска. Марија, ти благодарам што ја прифати мојата покана. Добре дојде во студиото на Телевизија Сонце. Добре ве најдов, ги поздравам гледачите и вас со Телевизија Сонце и благодарам на поканата. Те повикав конкретно да поразговараме од психолошки аспект за пандемијата која не снајде со COVID-19, меѓутоа пред да почнеме со таа актуелна тема, ајде малку повеќе за почетоците на твојата кариера, од кога и како љубовта кон психологијата. Благодарам. Љубовта кон психологијата, секогаш како психолог, велам дека за да бидеш психолог, односно за да почнеш таа кариера започнува со љубовта најмали ноза, односно за сите оние животни ситуации, животни случувања и животни придобивки кои сме ги дали како луѓе. И верувам дека најмали нозе на секој оној кој е добар, одличен психолог, дека најмали нозе му почнува кариерата работејќи како психолог. И токму и на тој начин, следејќи ги чекорите од најмали ноза, што сака да прави, колку сака да помага на другите луѓе или на кој начин сака да ги разбира другите луѓе, посветувајќи се на тоа поле, токму и на тој начин се одлучуваме да студираме токму на тоа поле. Знаете, факултетот ја дава основата. За да бидеш психолог, не те учат книгите. Те учи животот, те учи животниот тек, што треба, на кој начин треба да ги разбираш луѓето. И сите оние корелации и сите оние разговори со луѓето те учат на кој начин ти да ја работиш таа работа. Особено мора да имаме ние како психолози и како луѓе, мора да имаме вродена емпатија за да можеме да ја работиме нашата работа од аспект на психолог, односно треба да се ставиме во кожата на другиот за да можеме да ги разбереме и за да можеме да работиме со нив и со нивните чувства. Ако ние не можеме да разбереме што другиот чувствува и на кој начин сето тоа би го изразил, на кој начин понатаму сето тоа ќе делува на нив, ако ние тоа не го почувствуваме и длабоко во нас, нормално си има граници до каде, не би можеле да работиме со другите луѓе. Моите почетоци започнаа уште во четврта година на факултет. Веднаш после тоа, откако следев психотерапија, затоа што ние имаме до усовршување на нашето знаење, односно на нашите квалитети како психолог, во зависност од тоа на кое поле ќе се определиме. Мојата насока најмногу беше работење психотерапија, така да дури во четврта година започнав да одам приватно на психотерапија. Траеше подолг период, затоа што нормално работиме најпрво на себе, па потоа работиме со примери, со други луѓе, за да можеме да се усовршиме, да бидеме добри психотерапевти. Тука започна мојата кариера. Тука се пронајдов себе и тука сватив што треба јас да правам понатаму. Така да во 2013 година започнав со активности преку мојот центар за развој, така, едукација и советување. Така, тоа е и моето следно прашање. Така. Ти си основач на Сдруженијето за развој, едукација и советување, Маша Марија. Ајде повеќе за тоа кога го основа центарот, која е визијата и со кои прашања најчесто се соочувате. Центар за развој, едукација и советување започна да работи најпрво на проекти уште во 2013 година. Првиот проект со кој започнавме да работиме, односно јас започнав како едукатор да работам на проектот Растеме заедно низ игра и смеја. И најпрво започнавме да работиме само со децата, особено деца од предучилишна возраст. И после тоа отворивме проект Развој на образование на човекови вредности. Веќе во 2016 година почнавме да работиме проекти, работилници, едукации, семинари и конференции и повеќе обуки за родители, работилници за деца и бидејќи напоменав образование за човечки вредности. Тука влегоа и училиштата. Едуциравме наставници од училишта. Така што го доближивме на концепт на образование и воспитување и до родителите и до наставниците. Од тука почна целата приказна. Во центарот најмногу се занимаваме со работилници за деца,
работилници за родители, одржуваме отворени обуки и предавања за родители, предавања, обуки и работилници за наставен кадар. Консалтингот работи од 2019 година. Консалтингот е отворен за да доближиме психологијата до човечките ресурси, така што одржуваме повеќе курсеви кои работат на она доближување баш во компаниите на професионален и интелектуален развој на вработените, едуцирање на вработените, односно многу поголемо доближување на HR менеджерите, на луѓето кои работат во HR одделот, доближување на психологијата на личноста, бидејќи токму во тој дел многу е битно, како што кажав, најпрво почнавме со разбирање на однесувањето на другите луѓе, бидејќи тоа е нашиот најбитен дел на работа. Така да и во работењето, и кај вработените, особено во HR одделот, тоа е една најбитна работа која треба да се знае од страна на HR менеджерите, кои раководат со голем број на вработени на луѓе, за да ја познаат психологијата на личноста. Затоа одржуваме повеќе курсеви, со кои ја доближуваме психологијата на личноста до HR одделот, одржуваме отворени обуки и средби и предавања за HR менеджерите и вработените, при што ја доближуваме секако психологијата на личноста до нив. Така. Состојбата со COVID-19, односно изолацијата која што произлезе од сета оваа пандемија, како да не стави во една неизвестност, каде што стравот и паниката се повеќе се шират меѓу нас. Еве од аспект на психолог и психотерапевт, кои категории на луѓе како најтешко да го доживеа ова? Така. Состојбата на COVID-19, она што ни се случува изминативе 3 месеци е новонастаната состојба, односно новонастанати услови за сите нас. И секако дека сите ние сме погодени од овие новонастанати услови, имајќи во предвид дека целиот свет до сега не се нашол во ваква состојба, особено ние македонците. Така да верувам дека секој е погоден од оваа состојба, секој е погоден од карантинот, сите ние бевме во карантин и моравме да ги, не моравме, туку за наше добро, ние треба да ги следиме препораките, односно да се заштитиме и да бидеме во карантин. Карантинот донесе непријатни чувства најмногу кај најмладите, односно кај децата, бидејќи најтешко е да објасниш на мало дете зошто треба да биде затворено дома. И тоа трае, не е тоа еден ден, мора да седиме дома. Едноставно го тргнуваме од онај начин кој на него му е најпознат и најпотребен во тој период да го прави. Игра, друштво, деца, апсолутно е исклучен. Оденаш во еден момент, апсолутно децата се исклучени токму од тој момент кој ми е нив најбитен за нивниот развој. Не само интелектуален, воопшто нивниот развој зависи од дружењето со деца и од играта. Ние како родители се најдовме затечени во тој дел, од една страна да им објасниме на нашите деца што значи оваа состојба, од друга страна како да им објасниме ние да ги задржиме дома. Зошто да седат дома? Зошто да, ние сме пак возрасни, знаеме, можеме да се задржиме дома, иако и на нас, на сите нас ни е тешко да останеме дома толку долг период, но децата е многу потешко да им се објасни, особено малите. Деца им се објасни да останат дома и да не се дружат со своите другарчиња кои до вчера биле секојдневно заедно. Несомнено е дека родителот ќе игра улога и на учител, нели? А колку онлайн образованието ќе го замени она класично образование, односно може да го замени? Така. Во овој случај образованието државата сметаше и воспитно-образовниот процес. Дека треба да продолжи. Така, дека треба да продолжи на овој начин. Нормално, за да не изгубиме, не знаевме колку време ќе бидеме во изолација, но излезе да бидеме до крај на учебната година во изолација. Веднаш се одлучи затоа што многу земји веќе тоа и го користат без разлика дали е во одредна состојба или не. Тоа е добар начин. Од еден аспект е добар начин што онлайн настава имаме, но кај нас тоа е нов начин, скоро непознат, дури и неистражен начин. И начинот на кој наеднаш наставниците, најпрво наставниците се доведоа до таква ситуација, до таква
Сустава да мора да го држат наставниот процес на овој начин, а никога што не го правеле. Најпрво се најде на проблем кај наставниците, затоа што работам и во образование како психолог, и најпрво следам дека наставниците се најдоа во голем проблем, како целиот тој процес да го изменаджира. Може би не спремни. Затоа што, секако, да, имаше не спремни. Тоа е една страна. Друга страна, ние немаме конкретно спремен инструмент предходно, и имаме начин како сето тоа да се спроведе. Ние во моментов се најдовме затечени, сите се најдовме затечени. А како родители од друга страна, ние секако сме едукатори на своите деца. Ако ние не сме едукатори на своите деца и не сме покрај нив секојдневно и очекуваме дека учителот секогаш треба да си ја заврши таа работа, мислам дека навистина нема да успееме ние да го израснеме детето. Не само како воспитано, туку како образовано дете. Да, учителци има таа обврска, но ние сме дома со детето многу поголем дел, каде што ние, еве јас имам дете 10 години и се соочувам токму со оваа ситуација. Јас да му бидам и учител, и родител, и едукатор, и психолог. И тоа така треба да биде, мислам. Тоа секогаш така треба да биде. Ние секако сме нивни учители. Ние ако не сме покрај нив додека учат, особено најмали нозе, ако не ги потикнуваме дека тоа е најбитниот дел од нивниот живот, барам во тие години да ги подучиме дека образованието е многу битно за да се движат понатаму по добар пат, тогаш ние не сме завршиле како родители нашата, да, нашата улога на родители. Јас пак ќе споменам, ние секогаш сме психолози како родители. Не треба ние да имаме завршен факултет за психологија за да бидеме добри родители, добри психолози со нашите деца, бидејќи ние секогаш треба да имаме таа улога кон нашите деца. Исто така и учители. Не треба, има ситуации на родители кои викаат сега јас ли ќе му бидам учител на моето дете. Така. Тоа не е мојата обврска, тоа е обврската на родителот, секогаш треба да биде. И да немавме онлайн настава, зарем ке ги оставевме децата без образование. Ке заправме процесот до каде што учеле до тука, па сега нека седат дома на телефон или на компјутер. Не е битно, имаме такви ситуации, за жал, од страна на родителите кои размислуваат на тој начин. Што сметаме ние психолозите дека е погрешно и дека детето го стопираме да го тера онај процес кој е многу битен за него. Бидејќи ние во секој случај повторувам дека сме и учители на нашите деца. Дефинитивно оваа ситуација со COVID-19 како да донесе освен нели чувството на страф и неизвестност, поголемо чувство на анксиозност и депресија, а со самите нели анкети и зголемување кај семејното насилство. Како чувството на анксиозност и депресија полесно да се свати и да се преброди во овие тешки денови? Секако дека оваа состојба донесе чувство на непријатност и на неизвестност кај сите нас. Секако дека доживеавме одредена доза на страф, а таа доза на страф кај многу мина премине и во паника. Паниката, ако потрае подолго време, може да стане и болест кај одредена група на луѓе. За да се надмине, треба ние самите да си поразговараме самите со себе, што е особено тешко во ваква ситуација која се којдневно од медиумите ние слушаме негативни информации, непријатни информации кои не доведуваат повторно и повторно до чувството на страф и ни вродуваат се поголема паника. Би препорачала, бидејќи тешко е луѓето да се стабилизираат и да се смират во ваква состојба, да го смира тој страф, би препорачала да се обрата на стручни лица, особено на психолозите, за да можат да поразговараат околу оваа тема и да може полесно да ја пребродат оваа состојба на страф. Кажете ми, со телефонските, имате отворено телефонски броеви, а колку најчесто луѓето, мислам лицата кои што се погодени, се осмелуваат да побараат помош или евентуално од другата страна, што најчесто ги спречува или да не ја побараат помошта? Од страна на Комората на психолози имаме отворени телефони, сите ние психолозите, односно лиценцираните психолози, имаме отворени телефони за да помогнеме на граѓаните кои имаат потреба од помош и разговор токму овакви состојби. Јас верувам дека ако не сите, барем 90% имаат потреба од таква помош и верувам дека ќе се покрени свесноста кај граѓаните, кај нас, бидејќи психологијата се уште табу тема кај нас во Македонија, верувам дека
прилично се покрена таа свесност кај граѓаните да се јавуваат кај стручни лица и да побараат помош. Не секогаш ние сме, не секогаш луѓето се доволно способни и спремни да работат на себе сами. Сам, да, секако. На сите им треба таа поддршка од другите луѓе, особено стручни луѓе. Не е исто кога разговараш со психолог и кога разговараш со пријател. Имаме отворени телефони, имаме повици, секојдневно имаме повици, сите ние имаме одреден термин ставено. Како психолози, кога можат да ни се јават во текот на денот. Најчестите повици се од млади луѓе или од родители кои размислуваат како да се справат со анксиозноста и анксиозноста кај своите мали деца, бидејќи треба да ги задржат дома, а не можат да ги задржат дома. Најмногу имаме такви повици. Имаме повици онај страф кој кажав дека може да премине во паника, каде се случува како мој страф да не премине во паника, што да правам со себе, колку да гледам, а колку да не гледам од социјалните медиуми и телевизија. Имаме, да, имаме повици, нас ни е драго како психолози, бидејќи луѓето се обраќаат, реагираат за да не западнат во поголема паника која кажав дека може да стане понатаму и болест, да го менталното здравје да ни го наруши, каде што во многу случаи дури нема излез понатаму и треба многу подлабока на време да се спречи. Марија, на самиот крај, кон нашите гледачи, кон сите оние кои што ќе ја погледнат оваа емисија, ајде како здравствен работник, од аспект на здравствен работник, да упатиме да споделиме некои совети нели за полесно пребродување на пандемијата со COVID-19. Оно што би го препорачала најмногу да останат граѓаните смирени, без разлика колку информации добиваме, да не ги следиме сите можни информации на сите социјални медиуми, да не се преоптеретуваме секој дневно, што ќе кажа на вестите колку починати имаме, колку луѓе се заболиле, секако тоа е многу битно да се знае, но една работа исто така е многу битна, да се знае дека тоа може толку многу длабоко да ни влијае, да не преоптерети и покрај COVID-19 и седејќи дома ние да си го разболиме нашето ментално здравје, да направиме еден таков многу поголем проблем на нас, од кој излезот би бил многу подолг процес. Од друга страна, сакам да препорачам да се придржуваме без разлика дали имаме полициски час или немаме, да се придржуваме до оние мерки за заштита, односно сите ние заеднички да бидеме одговорни не само кон самите нас, туку и кон другите луѓе, бидејќи се работи за здравијето. Од здравијето сигурно побитна нема. Така е. Јас на самиот крај ќе ти се заблагодарам уште еднаш што ја прифати мојата покана да бидеш дел од емисијата од своја страна, што ги сподели сите овие корисни информации, сите овие совети и од името на сите граѓани ќе ти честитам што еве вие токму како психолози заедно со сите други здравствени работници сте, да кажеме, на првата борбена линија со овој нов коронавирус. Ви благодарам на вас и сакам тука на крајот да ги поздравам моите колеги, што наистина се соочуваме со сите овие проблематики на сите граѓани. Благодарам. Почитувани, тоа беше емисијата од своја страна со мојот денешен гостин Марија Конеска, психолог, психотерапевт и едукатор. Се надевам дека со оваа актуелна тема успеавме да го задржиме вашето внимание. Се гледаме на редната среда во истиот термин. Бидете со нас.